Во најновото издание на Стисни Плей ќе гледате Екцес, ново рап дуо на македонската музичка сцена. Гостин во студиото, Викторија Лоба. ТВ премиера на видеозаписот за темата Опиум. Пет прашања со Александар Тарабунов. И тоа не е се. Не пропуштајте Стисни Плей, вашиот омилен музички магазин, единствено на македонската телевизија, заедно со Александра и Марко.